Во подготовка на 29-та седница на Советот Општина Кочани, која ќе се одржи на 20 февруари, петок, со почеток во 9 часот и 30 минути во салата на Советот на Општината, денеска се одржаа комисиски расправи. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата расправаше по седум точки од дневниот ред, меѓу кои и по предлог програмата за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на подрачјето на општината Кочани за оваа календарска година. Комисијата за статут и прописи ја усвои иницијативата за дополнување на деловникот на Советот на општината Кочани, а Комисијата за здравство и социјална заштита расправаше по четири точки на дневниот ред, меѓу кои и по информацијата за безбедноста на храната на подрачјето на општината Кочани за минатата година и информацијата за малолетничката деликвенција на подрачјето на општина Кочани. Седница одржа и Комисијата за мандатни прашања, избори и именување, на која беше донесено предлог решение за формирање комисија за деловник. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој расправаше по предлог одлуката за користење финансиски средства од постојаната и тековната резерва во буџетот на општината Кочани за оваа година, како и предлог одлука за давање на користење простории во сопственост на општината Кочани на Министерството за труд и социјална политика без надоместок. На седницата на Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата беа разгледани три точки на дневниот ред: извештаите за успехот и работењето на општинските основни и средни училишта за првото полугодие од учебната 2014-2015 година, давање мислење на програмите за екскурзија на основните училишта Раде Кратовче, Крсте Петков Мисирков и Свети Кирил и Методи и извештаите за реализација на програмата за работа на општинските спортски сојузи, Општински фудбалски сојуз и Сојуз на училишни спортови за минатата година. Комисијата за земјоделие расправаше по информацијата во врска со планот за наводнување на подрачјето на општина Кочани и информацијата за субвенциите во земјоделието на подрачјето на општина Кочани за минатата година.